Ovo je procena što se predlaga, 2%. Ako ga usporedimo su drugi državi, gledam reka je kompletno besmislen. Vo Malta i Kipar, na primjer, samo 4 potpisi se potrebni za neko da formira nezavisna lista. Vo Grcija se potrebni 12 potpisi, Германија и Данска по околу 200, а доколку гледаме во Хрватска може да се оди на улица да се земе подпис, а од кој било со покажување на лична идентификација. За разлика од тоа, со овие нови предлог промени, ќе се бараат доколку сакаме да се кандидираме како листа на независни советници во град Скопје, наместо до сега 1000 подписи, да треба да собереме 10.000 подписи во работно време, во краток период, во канцелариите на ДИК. Целата таа бирократска процедура не само што го тежнува формирањето на овие независни листи и ја остава контролата исклучиво на големите партии, туку и е противуставна и прекршува прилично голем дел од членовите на уставот.